Почитувани, владата на СДС и ДУИ набавувала милионски софтвери кои не се користат, а се платени. Според извештајот на Државниот завод за ревизија за 2021 година, изготвен во 2023 година, се вели дека во деловните книги на владата евидентирани се софтвери и лиценци во вкупен износ од 576 милиони 514 илјади денари, од кои дел се набавени и се користат во повеќе институции од јавната администрација, но за дел не добиле документација дека истите се користат од страна на владата или се дадени на користење на други институции. Тоа се 9,5 милиони евра народни пари, потрошени за софтвери, од кои според Државниот завод за ревизија дел воопшто и не се пуштени во употреба. 9,5 милиони евра се пари со кои можеле да се направат 9 градинки, наместо истите да се фрлаат за софтвери кои нема да се користат. Со 9,5 милиони евра можело да се набават 200 амбулантни возила или 100 противпожарни возила, но наместо во необходни средства и ресурси за државата, СДС и ДУИ парите ги фрлале на тендери за софтвери кои никогаш и не профункционирале. Неодговорното однесување веќе е минато и никогаш не смее да се повтори.